почитувани представници на медиумите, еве би сакале да ви информираме дека остануваме верни на традицијата. Секоја година, веќе неколку години наназад, во духот на големиот струмички празник Свети 15 и Вериополски свештеномаченици, Карневалскиот одбор и јас како градоначалник го користиме прекрасниот момент да изразиме благодарност кон сите наши спонзори, генерални покровители и помагатели на Струмичкиот карневал, како најголема културна манифестација која што ја краси нашата општина Струмица. Овде се доста респектабилни компании, кај што граѓаните имаат секојдневна можност и допирна точка да допираат до нив, заради тоа што тие се секојдневно присутни во нашето општество, вршејќи ја својата улога на неопходна карика во Струмица и се врзани со граѓаните на Струмица. Но треба да знаат граѓаните на Струмица дека токму исти тие компании се големи донатори, помагатели да денеска имаме карневал за кој што се зборува ширум целиот свет. Јас би сакал јавно да им се заблагодарам токму на тие компании кои што остануваат наши верни поддржувачи, но оние кои што досега го помагале и се надеваме дека и во иднина ќе го помагаат Струмичкиот карневал. Оваа година со овие изрази на благодарност и доделување на плакети и официјално објавуваме почеток на организираната манифестација за наредниот Струмички карневал, кој што секако ќе се одржи на главната карневалска вечер на 16 март 2013 година, а секако знаеме дека маските почнуваат веќе да се подготуваат во пресрети на новогодишните празници. Во име на организационниот одбор на Струмичкиот карневал да изразам благодарност пред се на градоначалникот на општина Струмица, што во својата набиена агенда, уморен од вчерашните многобројни активности, сепак и годинава традиционално најде време и за нас, карневалистите, да им дадеме почет на спонзорите, кон кој исто така, јас како представник на организационниот одбор и во име на сите карневалисти, изразувам огромна благодарност, бидејќи брендот Струмички карневал, кој што годинава по втор пат, без наша конкуренција, беше прогласен за супер бренд на Македонија. Ние се надеваме дека и сигурна сум дека сите спонзори кои што се беа минатата година, односно оваа 2012 година, ќе најдат интерес и наредната 2013 година и покрај сите маки и тешкоти кои што ги имаат во своето работење, ќе најдат финансиски средства и можности повторно да го помогнат традиционалниот Струмички карневал.